Копача, националниот зимски специјалитет, денес можеше да се купи на градскиот пазар во Штип како алтернатива за оние што не направиле или не знаат како да ја направат. Од што се состои и како се прави пача? Па пача се подготвува, обавезно се става свинска слава, мислам, свинска глава се варе, 7 сата најмалку треба да ја вареш и плюс се пушено се става месо, за добро се фате пачето. И тука нема промашај да има, тоа е прва класа пача, може да каже. Од зачин се става, па лук обавезно, без лукче пача не е добро. Во зимно време е оригинал личе за пача. Но обично на Свети Јован се прави обавезно пача. Треба да се варе подолго време. На пример, едно 2 сати може да крчка. Чим убаво се одвое од коска, ако е со коска, веќе е готова. И чисти се коската, врати се месото назад пак во водата и се оставя од ноќта на сабале, готова е пачата. Ево ти се става натколеница пушена, се става и повеќе месо. Се става, напуниш на вода треба да се варе. Ако треба 3 сата ќе се варе, падне месото. Извади, што кажа жената, не се додава, не се додава и се изваде месото, се исчисти од коската, водата ја прецедеш да нема коскички, ставиш у тавчите, супа, ова да е пача, после ставиш малку лукче за арома, само многу да не е тешка да се осеќа на лук. Поради ваквата рецептура, таа исклучиво се прави во студените денови, но задолжително за празниците во Јордан и Свети Јован. Здрава. Здрава. Иако се јаде и кај нас, пачата не е само наше национално јадење. Еве што за неа вели историјата. Пачата или пифтијата е традиционално јадење на Балканскиот полуостров и во Турција, Азербајџан, Ерменија, Авганистан, Иран, Ирак и Монголија и е со древно потекло. Турците за подготвување на пача користат јагнешка глава и нозе. Во Македонија пачата е дел од традиционалната трпеза и вообичаено се служи ладна како предјадење или мезе, додека некогаш и како главно јадење. Се спрема во зимските месеци, особено за Божик и Водици. Во однос на понудата и цените на останатите основни артикли, цените беа следни: мандарина 70, јаболка 30, лимон 80, банана 100, марула 30, млад кромит 20, ротквица 20, спанаќ 50, брокула 100 и тиква 20 денари за килограм.